Инвестирање во подобрување на патната инфраструктура, изградба на 5 нови кружни текови, воведување на песочка зона во централното градско подрачје, реконструкција и изградба на тротоари се проекти од програмата на граѓанската иницијатива за наше Куманово, кои се клучни за пофункционална и побезбедна општина за сите граѓани, рече на денешната пресконференција кандидатот за советник Стефан Петковски. Да изградиме 5 нови кружни тека, првиот на крстосница помеѓу улиците Байрам Шабани, булевар Трета Македонска ударна бригада и Гоце Делчев, тоа е локалитетот Серава. Вториот на крстосница помеѓу булевар Октомвриска револуција и булевар Трета МУП. Третиот на крстосница помеѓу булевар Октомвриска револуција, улица Доне Божинов во близина на бензинската станица Мак Петров. Четвртиот на крстосница помеѓу булевар Трета МУП и улица Тоден Мендол, т.е. кај градскиот пазар. Петиот кружен тек на раскрсница помеѓу булевар Трета МУП и улица Видоја Смилевски Бато на влезот на село Проевци. Во две фази ќе го имплементираме планот за подобрување на Куманово со воведување на пешачка зона во централното градско подрачје. По победата на локалните избори во следните 4 години ќе почнеме со градење на велосипедски прстен. Ке направиме редефинирање на постојачки сообраќајници и обезбедување на континуитет со движење на велосипед по сигурни и по безбедни траси со формирање на велосипедски прстен во две фази. Во делот на сообраќајната инфраструктура според Петковски ќе биде реализиран планот за одржлива урбана мобилност Куманово 2020-2030 година, кој што е усвоен од Советот на Обштината, а во програмата предвидено е воведување на нови автобуски линии, но и модернизација на јавниот градски превоз. Модернизација на автобуски постојки со истакнување на возен ред и линии, бежичен интернет и GPS системи. Почитувани, во недела на 31 октомври, дадете ни ја повторно довербата за да можеме да продолжиме со развојот и грижата за наше Куманово. Куманово е на сите низини граѓани и со ваков пристап мораме да продолжиме со имплементирање на локалните политики, посочува Петковски.